Народната банка најавен оглас бара нов вице-гувернер. Огласот е објавен бидејќи истекува 7-годишниот мандат на Анита Ангеловска-Бижовска, која е една од тројцата вице-гувернери. Бижовска за телевизија 24 вели дека веќе доставила кандидатура повторно за истата позиција. Има ли нов вице-гувернер или Бижовска ќе остане на истата функција? Коничната одлука ќе ја донесе собранието откако гувернерот Димитар Богов ќе го достави предлогот. Но она што дополнително го прави интересен изборот на оваа клучна позиција во НБРМ е фактот дека самиот избор се толкува како вовед во тоа како ќе соработуваат новата влада и Народната банка. Поранишниот гувернер Љубе Трпески вели дека досега собранието имало доверба во предлогот на гувернерот и секогаш без исклучок собранието гласало за предлогот, но посочува дека во негов мандат се соочувало и со политички притисоци. Парламентарното мнозинство ги бира, може да се случи да не го прифати предлогот на вице-гувернер, али тогаш треба да се знае дека гувернерот треба да излезе со изјава и да поднесе оставка. Затоа што мора да се почитува независноста на Народна банка. Имав огромни притисоци за поделни личности да ги предложам за вице-гувернери. Јас јавно тогаш дадов изјава дека ќе поднесам оставка, али тие личности нема да ги предложам за вице-гувернери и на крај испадна онака како што гувернерот предлага до собранието и собранието ги потврди вице-гувернерите кои што тогаш ги предлагав. И се надевам дека и сега политиката нема да се меша. Од Народната банка за телевизија 24 информираат дека огласот трае до 19 јуни, пошто гувернерот од доставените кандидатури ќе одбере еден предлог кандидат кој ќе биде доставен до собранието, кое пак ќе го има конечниот збор. Пред доставување на мојот предлог, ќе извршам консултации со координаторите на партеничките групи. Уверен сум дека ќе постигнеме широк консензус за најдобриот кандидат кој треба да биде личност со врвна професионална кариера, висок интегритет и репутација во домашни и меѓународни рамки. Вели гувернерот Димитар Богов. Во исчекување на новата фискална политика и мерките, неодамна гувернерот Богов порача дека од взаемен интерес е монетарната и фискалната политика да се координираат.